Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се одржа редовната крводарителска акција која се организира секој последен четврток од месецот. На истата се јавија повеќе од 20 крводарители кои доброволно даруваа крв, а со тоа спасуваат нечиј живот. Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани во тек е редовна крводарителска акција. Акцијата се организира во соработка со Институтот за трансфузионна медицина од Штип. Акцијата започна во 8:30 часот и е планирана да трае до 14 часот. До моментот дарувани се 12 крвни единици и очекуваме да ја завршиме оваа акција со над 20 дарувани крвни единици. Би сакала да изразам огромна благодарност на сите дарители што денеска ја посетија оваа акција, секако, нели, даруваа крв. Исто така, значи, ги повикувам и останатите дарители да ја посетат нашата акција и, нели, секако да помогнат, нели, во задоволувањето на потребните количини на крв и крвни продукти и со тоа, нели, да се спасат човечки животи. Од почетокот на 2021 година се реализирани осум редовни крводарителски акции кои се спроведуваат секој последен четврток од месецот, а доколку има потреба ќе се организираат и дополнителни.